Многу големо прашање и проблем во нашиот изборен систем е финансирањето на политичките партии од државата. Државата троши огромни средства за финансирање на политичките партии, што кога ќе се соберат за неколку години, излегува дека ние се откажуваме од многу сериозни проекти за да ги одржиме партиите во живот и да им ги покриваме трошоците онакви како што они ги сакаат и ги замислиле. Во оваа изборна година партиите ќе потрошат околу 8 милиони евра државни пари, по 4,5 милиони евра, 4,5 милиони евра всушност за тековно финансирање годишно и 3,5 милиони евра помеѓу себе главните партии, така наречените главни и големи партии, ќе ги поделат. Сметам дека тоа е прво противуставно, второ го нарушува изборниот процес, трето ги ограничува граѓаните да изберат субјект кој што ќе ги исполни нивните цели и заложби, затоа што едноставно тој субјект не може да го види. А згоре на тоа, ова законско решение беше измислено со образложение дека на овој начин ќе се обезбеди партиите да не бидат корумпирани од спонзори, меѓутоа тоа не е точно. Еве, видовме деновиве дека, например, Телеком е спонзор на Социјалдемократскиот сојуз. Веројатно дека е спонзор и на другата страна и со тоа си купува некаква повластена положба во нашето општество. Особено овие спонзори како скриена форма на корупција е вработување на високи партиски функционери од власт. Значи, едно чудо функционери партиски на СДС сега се на платниот список на измислени работни места во Телеком, кој што на сметка на граѓаните создава огромни профити и на тој начин му ги враќа на Социјалдемократскиот сојуз, во случајов на владеачка партија, за некакви бенефиции други. Например, еве, Телеком успеа да ја избрише подземната улица покрај Кеј. А тоа беше негова обврска договорна со која што беше условен за да добие градежна дозвола за зградата. Меѓутоа, на еден чуден начин, очигледно со корупција, успеа да избегне оваа обврска.